Многу луѓе се обраќаат заради најчесто незадоволство помеѓу човечките односи. Предизвиците со кои што се сретнуваме секојдневно. Постои конфликт, тензија, каде што постојат некои надворешни конфликтни реакции кои што не можат да ги надминат. Исто така стрес, преголема изложеност на хроничен стрес, бернаут, ефектот на прегорување. Притисок за даден рок, дали ќе го завршам како што треба или не. Притисокот дали тоа ќе биде сработено и ќе му се допадне на претпоставениот, или ќе треба повторно да го сработам истото. Предизвиците кои што се наоѓаат на самиот пат кон исполнување на таа цел, значи на таа работна задача. Не само на над 50-тите години, туку веќе и помлади луѓе после 30-тата година, за жал, може да прегорат од неадекватно организирање на слободното време, премногу ангажирање во работата и непоставување на јасни здрави граници.